Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ гласаше воздржано за предлозите на советниците од СДСМ и Андреј Жерновски за поставување на нови спомен обележја во општина Центар, од едноставна причина што не се согласува со листата која ја понудија. Имено, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ нема ништо против тоа што СДСМ и Андреј Жерновски одлучиле да постават шест нови спомен обележја во Центар, но сметаме дека нема потреба од повторување. За советничката група на ВМРО-ДПМНЕ нема апсолутно ништо спорно во тоа да им се изгради спомен обележја на истакнати историски личности или значајни историски настани. Конкретно, поранешниот претседател на Република Македонија, Киро Глигоров, веќе има свое спомен обележје во рамки на споменикот на асном поставен спроти Собранието на Република Македонија. Исто така, сметаме дека во Центар постојат и други личности и традиции кои заслужуваат да бидат одбележани, но за тоа мора да се дискутира, а не одлуките да се носат конспиративно и подалеку од очите на јавноста. Јавноста треба да знае зошто Андреј Жерновски и советниците од советничката група на Социјалдемократскиот сојуз одлучија да се градат спомен обележја на играчи на Фанта и железничка колонија. ВМРО не ја спори одлуката да му се изгради спомен обележје и на кројачот Ангелковски. Но треба да се размисли и за изградба на спомен обележја и на други значајни личности кои оставиле печат во живеењето на Скопје и кои заслужуваат ист третман како и играчите на Фанта. Сепак, го поздравуваме овој пресврт во политиката на Андреј Жерновски и Социјалдемократскиот сојуз, кои долго време декларативно беа против спомен обележја што ги постави ВМРО-ДПМНЕ со ветување дека нема да биде поставено ниту едно спомен обележје. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ секогаш ќе го поддржува позитивниот однос на општината кон значајни личности од историјата на македонскиот народ и од тие причини, како што знае јавноста, ВМРО-ДПМНЕ преку изградба на спомен обележје им одаде должна почит на Гоце Делчев, Методи Антонов Ченто, Павел Шатев и на десетици други кои оставиле траен печат во историјата на Република Македонија.